Јас верувам и знам и сум свесен дека Министерството за внатрешни работи веќе има информации, има сознание веќе дека веќе постојат правосилни судски пресуди потврдени од апелација за сета оваа работа што се случува моментално со Министерството. Ние секојдневно, нели, апелираме за незаконските распоредувања и за разместувања по и односно за злоупотреба на терминот по потреба на Министерството. Значи, точно е тоа дека Министерството, согласно колективниот договор и Закон за внатрешни работи, има право и постои законска обврска да го распоредува работникот по потреба на Министерството, надвор од местото на живеење, но тоа треба да биде согласно членот 45 и 46 од колективниот договор и член 153 од Законот за внатрешни работи, тоа треба да биде во временска мерка од 6 месеци, и не смее после тие 6 месеци, треба повторно да го врати назад на местото на живеење и после тоа веќе 4 години работникот никако да не го чепка. За жал, овие сите решенија воопшто не се дадени согласно наведените членови, се давани како за стално. Значи, не смее работник на Министерството за внатрешни работи да биде распореден надвор од местото на живеење стално. Тоа може само да го направи да биде времено во временски период од 6 месеци. Јас по уште една работа ќе кажам, ќе упатам прилика до Државната комисија, до Државната изборна комисија од втор степен во постапки по работен однос. Значи, до незе, Синдикатот на полиција Македонија ги достави сите овие правосилни пресуди. Ги достави сите што се потврдени со пресуди од апелационен суд. Апелирам, согласно нивниот закон за работа на Државната комисија, согласно нивниот деловник за работа на таа комисија, да не се ставаат во улога на некој што ќе им наредува како да ги издаваат тие решенија, да постапат согласно законски и сите овие работи, сите работници што се со и постапувањето по тие приговори, сите тие да констатираат дека сите тие решенија се дадени согласно наведените членови кои што ги цитирав претходно и да дадат насоки дека после 6 месеци дека работниците што се распоредени надвор од работното место на живеење мора по дефолт да бидат вратени на нивните места на живеење.